Шетајќи се низ мала, во прекрасен есенски ден, слушам музика на Дискмен, кој ми е подарок за роден ден од мојата втора мајка и најдобра другарка. Збориме сленгови кои секој не ги сваќа. Повторно немам батерии да купам нови серии, па нема трафик и е не продавници. Културно си влагам продавачот, не знам зошто зјапа, ја му викам добар ден, тој мисли ќе му крадам, а не, не имав такви мисли, не ќамбели. Разгледувам да најдам што ми треба, тој ме следи, вели: Побрзај, купи, оди, не сакам проблеми, оти пот на краци со детските фаци што ми матат води. Реков, чекајте, зошто ме вреѓате вака? Тоа што носам поширока јакна не значи ќе крадам, само сакам да си купам ја батерии, да слушам, ќе си платам како секој друг и фала, пријатно се губам. Башка мислев бакшиш да оставам, тој вика: Дечко, извини, стварно што те сомневам, али знаеш како е деновиве во ова мало. Викам, не знам, задржете го кусурот и чао. Одејќи накај дома напизден си мислам, кој гури ме на луѓево во Малово и викам добар ден на комшиката од лес, а мене поглед, ко да сум рекол нешто кое не е во ред. Си викам заеби, кога за некој ден дознавам во Малово уште не муабет, подрумот е ограбен, на крадецот е комшија од градата. Време кога секој во секој се сомнева. Правиме галама и се тресе цела зграда, кога гриновце во куќа појачај басот да лупа. Правиме галама и се тресе цела зграда, кога гриновце во куќа појачај басот да лупа. Се врти муабет во влезот дека фатен сум на дело. Сите комшии се Шекспирјац во филмот сум Отело, гори село. А бабата се чешла, не чуе, секој стан ќе биде псуен, така сакал, така му е, чудни луѓе. Дилерот од подоле е фатен, само што се ожени, од затвор уште не е вратен, нема струја. Децава ги ваделе бушоните, па види го на што личи со тоа панталоните до колена. Вие касните за чистачка, се дерете под прозор до сабајле сте на улица, па не сте деца. Љушпи од банани, пак на скалика си пали, пак се жали, светлото вредело, пари има стари. Куќен совет мора да се свика, вака не ми било никад да го пијам од екипа, оној вика. Мора да се чисти отпадот, петиција, дајте ми потпис да го тргнеме од патот, ама како? Цела зграда корумпирана, почнувајќи од полицаецот над мене, вистина ви зборам, зашто тука растев, тука живеам. Од такви фейк муабети целосно се изолирам, сите вие треба ли да сте дел од мојот наслов, болат од вас само ушиве и во средина прстов, нема многу за да толкувам во ваши очи. Мојот молив, моја почит пишувам додека молчиш, успи скинати ве со шифт. Утре дента знаев кого не треба да прегрнам поради сношти, добродушен сум па прости. Моли Роце Згршинов со вашите карактери го наостри. Правиме галама и се тресе цела зграда, кога гриновце во куќа појачај басот да лупа. Правиме галама и се тресе цела зграда, кога гриновце во куќа појачај басот да лупа.